Почитувани слушатели и слушателки на подкастите на Центарот за истражување и креирање политики, добре дојдовте на 10-та и последна епизода од серијата подкасти посветени на работата на Интерпартиската парламентарна група за заштита на природата и борба против загадувањето и климатските промени, позната како Зелена собраниска група. Овие подкасти ги подготвуваме во рамките на проектот за јакнување на капацитетите на неслужбената Зелена собраниска група во Југоисточна Европа околу усогласеноста со целите на ЕУ поврзани со енергијата и транспортот, проект поддржан од ГИС преку отворениот регионален фонд за Југоисточна Европа, енергија, транспорт и заштита на климата. Нашата цел со овие подкасти е да ги приближиме до јавноста активностите и визиите на пратениците кои се залагаат за поодржлива иднина, како и да ја подигнеме свеста за важноста на зелените политики во справувањето со климатските предизвици. Во денешната епизода ќе разговараме за мотивацијата, улогата и заложбите на пратеничките во Зелената собраниска група како двигатели на промени, особено во контексти кои често бараат дополнителен ангажман, истрајност и визија. Наша денешна гостинка е пратеничката Велика Стојкова Серафимовска, членка на Зелената собраниска група, која во својата досегашна работа се истакна со посветеност кон еколошките прашања, одржливиот развој и граѓанското учество. Пратеничке Стојкова Серафимовска, добре дојдовте во нашиот подкаст. Вие сте веќе втор мандат членка на Зелената собраниска група. Што значи оваа улога за вас лично и политички? Најпрв добар ден и ви благодарам многу на поканата и на можноста да поразговараме и да споделиме искуства и знаење од оваа област на екологија и како ние како пратеници можеме да придонесеме во ова многу широка област од нашето општество и многу значаен за граѓаните. Таа мене ми е втор мандат како пратеник и втор мандат исто така како член на оваа така наречена Зелена собраниска Зелена интерпарламентарна група. Што значи за мене лично, па и политички, можам најпрво да се осврнам на мојот личен аспект. Знаете, ова Зелена група е отворена за сите пратеници од сите политички партии, значи нема никакво ограничување, ниту пак никакви предуслови дали можете да бидете или да не бидете члени, не значи дека треба да имате никаква едукативна, никакво образование во оваа област на екологија, климатски промени и слично. Јас лично доаѓам од областа на култура и културно наследство, но со оглед на тоа дека многу често зборуваме за интегрирана заштита на природно и културно наследство, а во Македонија има многу такви примери каде што можеме да покажеме интегрирана заштита. Од таа причина влегов во оваа група уште во претходниот мандат, каде бев и заменик координатор на Зелената интерпарламентарна група во мандатот 2020-2024 година. Интересно е што во тој период бев во опозицијата и практично бев како пратеник од опозиција. И сега никој, кога збориме нели лично и политички, никој ќе помисли дека како опозиција сме биле, не знам, поагресивни, можеби или повеќе сме барале како пратеници дел од оваа Зелена парламентарна група. Така беше. Моето искуство беше дека навистина многу соработувавме, особено со граѓанскиот сектор, со засегнатите невладини организации, и па институции од областа на екологијата и животната средина. Бев навистина активна. Сакав да бидам активна од причина што живеам во центар, во општина Центар, кој што како општина многу често и се соочува со проблеми од областа на загадувањето животната средина и климатските промени. И особено од областа на инфраструктурата, каде што неконтролирано се гради и кое што директно ги афектира животите на граѓаните, особено во градските општини, урбаните општини, како Центар, Карпуш и Аеродром. Така да мојата мотивација да се вклучам во оваа група беше од тие два аспекти. Значи и од аспект на заштита, но и од аспект на граѓанин, каде што многу се чувствуваат ефектите од тоа неконтролирано градење и од немање на никаква стратегија или концепт за тоа што значи урбано зеленило, урбана животна средина и што на нас граѓаните во овие урбани центри ни е потребно. Доста интересно е кога ќе влезете од
некоја друга област, од некоја друга со друго образование во ова група, бидејќи никој ќе помисли дека потребно е да имате образовен бекграунд во таа област, но доколку вие навистина како пратеник сакате да дадете нешто и да придонесете во однос на подигање на свесност, во однос на носење на закони, на легислативи, па и во однос на комуникација со граѓанскиот сектор, тогаш навистина ваквите парламентарни групи даваат голем простор за комуникација и за активност, за действување во насока на подобрување на животот на сите граѓани, затоа е убава оваа група бидејќи нема политичка позадина. Зелената собраниска група е интерпартиска, како што кажавте и самата, што значи дека обединува пратеници од различни политички партии. Како ја гледате таа соработка? Имате ли чувство дека оваа група може да биде модел за политичка соработка и надвор од класичните линии на поделби? Секако дека може да биде, доколку си ја исполни она зацртана цел, а тоа е пред се добробит за општеството и за граѓаните. Но од моето досегашно искуство можам да кажам дека сум малку разочарена, искрено, зошто бидејќи во претходниот мандат, кога ние бевме опозиција, одреден број на пратеници од тогашната опозиција покажаа голема активност во ова зелена интерпарламентарна група. За жал, истите тие пратеници кои што покажувавме активност како опозиција, сега не сме опозиција, сега сме пратеници од власта, но повторно ние како пратеници покажуваме многу поголема активност во однос на сегашната опозиција, а во претходниот мандат пратеници од власта. Така да и покрај тоа што не би требало да има никаква политичка позадина, значи ваквите интерпарламентарни групи во собранието се повеќе на различни области, и не би требало да има политичка позадина, сепак мислам дека секој пратеник треба сам за себе да одговара колку ќе внесе политика во ова или нема да внесе политика, но мислам дека точно оваа година, односно овој мандат и групата која што се оформи во овој мандат покажува кој навистина се грижи и навистина сака да направи промена. Затоа се убави овие интерпарламентарни групи, бидејќи се многу индивидуални, значи не секогаш треба да имате политичка позадина или политичка подкрепа или некој да ви даде дозвола да делувате во таа интерпарламентарна група. Пристапот е личен и влогот е личен, колку ќе дадете вие влог лично, колку вие се интересирате. За жал, и покрај тоа што може да биде одличен модел, бидејќи станува збор за нешто што сите го дишаме, воздухот или водата или почвата, значи тоа е заедничко, тука нема политика, но сепак сметам дека некои пратеници може би тоа го глеdaa повеќе како лична афирмација отколку како нешто кое што навистина ќе даде придонес и ќе направи промена во однос на закони, во однос на комуникација со граѓански сектори, во однос на подигање на свесност, организирање на јавни расправи и слично. Лично јас се вложувам подеднакво, исто како што бев и претходниот мандат кога бев во опозиција и сега сметам дека тоа не треба да прави никаква разлика, но разочарана сум од другите колеги кои што не покажуваат активност, ниту пак заинтересираност за повидливо делување во оваа интерпарламентарна група. Сепак имавте многу регионални активности како Зелена собраниска група и би сакала да ве прашам каков е вашиот впечаток во однос на таа регионална соработка со останатите зелени пратенички групи во регионот и вмрежувањето и координацијата со енергетската и транспортната заедница. Благодарејќи пред се на вас, на вашата организација и на проектите кои што вие ги имате во оваа област, имавме можност изминативе 2 години навистина да оствариме една убава регионална соработка, неколку посети во регионот, каде што знаете, убава е таа соработка од два аспекти, според мене. Првиот аспект е дека ние сме еден регион и ние мора заедно да делуваме. Значи, ние не можеме воздухот нема граници државни, ниту пак водите има државни граници и ние можеме можеме едноставно да делуваме тука заеднички. Со оглед на тоа дека нашите држави се мали и дека станува збор за еден регион, тоа е најдобар начин на делување ако сакаме навистина да ја зачуваме природата на
на југоисточна Европа, кој што е исклучително богат. Другиот аспект е кога секогаш има потреба да се споредите со другите држави, до каде се, што се, како се, па тие токму овие регионални средби се добри да направиме една компарација, например, што ние сме направиле, а другите држави не направиле, или што другите држави направиле, ние не сме направиле. Па во таа насока дури заеднички вака се комуницираме со пратениците, па доколку, например, во Албанија треба да се донесе некој закон, сега импровизирам, на тоа а во Македонија е донесен веќе, а е врзано тоа во однос на некоја енергетско подобрување или во однос на заштита на водите или нешто слично кое што е поврзано, ние можеме тука да се договориме како пратеници, како дел од парламентите на државите на Западен Балкан и на некој начин да се завршат почнатите работи кои што се од големо значење за ова зелена парламентарна регионална група, да ја кажам. И тука е, затоа кажам, два аспекти. Значи, едниот аспект е тоа вмрежување кое што го правиме, кое што може да подобри да донесе подобрување во легислативите, но и во многу други проекти кои што се во нашите држави. Од друга страна е тој момент каде што можеме да видиме дали сме подобри, дали сме полоши, па се подобруваме или другите држави се подобруваат. Убаво беше, например, јас ќе издвојам посетата на Transport Community во Белград, каде што исто беше во рамките на вашиот проект, каде што точно можевме да видиме во однос на транспортот, кои држави до каде се со одредени законски решенија или одредени проекти и каде треба да се подобрат. И така ја добиваме целата слика на регионот, што е многу важно во заштитата на животната среда. Како активен член во Зелената парламентарна група, може ли да ни дадете пример како делувате на терен или во институциите, кога станува збор за зелените политики? Односно, дали споделувате конкретни иницијативи или активности во кои сте вклучени? Јас сум постојано во комуникација со невладиниот сектор кој што се грижи за животната средина, меѓутоа, значи во поширок аспект на животната средина, еве ќе споменам например О2 иницијатива или пак Охрид СОС во случај например на заштитата на Охридскиот регион кој што е дел од УНЕСКО како природно и културно наследство. И можам да кажам дека мене многу ме научи лично таа комуникација, ме изгради како личност, меѓутоа знаете, можете да ги гледате кога ја гледате работата од двете страни, значи од страната на невладиниот сектор, меѓутоа и од страната на државните институции, можете да ги увидите проблемите многу полесно и да видите каде некогаш невладиниот сектор има право, каде некаде претерува, таа улога на медијаторство која што имаме ние како Зелена парламентарна група може да биде корисна и за државата, односно и за владините институции, меѓутоа и за невладините институции, бидејќи именно преку таа наша комуникација многу често се случило да невладините институции имаат например погрешна информација, па ние да им кажеме дека всушност тоа не е точно, дека е вака, вака и вака. Така се приближуваме и како граѓански сектор до пратениците, зборам за собранието, не зборам за владата, и се доближуваме и можеме да ги решаваме проблемите, бидејќи знаеме колку лажните вести знаат да направат, да создадат еден хаос на дезинформираност и тој хаос да предизвика реакции кои што може да закочат некои процеси, а не да ги подобрат процесите. Например, можам да кажам, да изразам задоволство и лично и од моменталната влада, која што во соработка со Комисијата за транспорт и врски во собранието и Зелената парламентарна група, например, изминатиот период направи една јавна расправа во однос на загадувањето, на аерозагадувањето, каде што јас и мои колеги кои што бевме вклучени во претходниот состав во таа Зелена парламентарна група, бевме и тоа колку консултирани, бевме дел од целата организација на таа јавна расправа, односно надзорна расправа, се извинувам, која што се случи во собранието. Што значи дека ние не сме игнорирани, напротив сме многу почитувани од страна на Министерството за животна средина, страна на владата,
меѓутоа е страна на собраниските служби кои што ја подготвуваат целата таа надзорна расправа и председателката на Комисијата за здравство, која што беше главен организатор на надзорната расправа. И јас навистина сум благодарна, бидејќи навистина не исконсултира во однос на што претходно сме работеле, како сме соработувале, за да ги имаат сите, да имаат целата приказна пред себе, за да знаат што се случува. Така да има влијание, има придобивки многу и од координацијата внатре во државата, и во однос на регионалната соработка, и во однос на граѓанскиот сектор, невладиниот сектор од една страна, државните институции од друга страна, и ние како некои медијатори, како некои фасилитатори, да кажем, до целиот овој процес на комуникација. За крај, кои се вашите препораки за унапредување на работата и влијанието на Зелената парламентарна група? Од досегашното искуство, јас можам да кажам дека нам не недостасува една поголема видливост во медиумите, во општеството, дека навистина работиме, дека не е ова сама некоја група која што се формирала па останала така, не, нашата група е навистина активна. Мислам дека треба да бидеме повидливи и да бидеме поактивни во комуникација со регионот. Во таа насока се подготвува еве сега една посета, значи ние како пратеници кои што се вклучени во оваа парламентарна група сакаме да поканиме представникот именно од Transport Community во Белград, кој што би дошол, кој што би одржал едно представување на целиот проект на за Западен Балкан, во кој што би биле вклучени и зелените невладини организации, во кој што било вклучено и Министерството за животна средина. Такви иницијативи правиме многу, но за жал тие иницијативи не се видливи во општеството. И сметам дека тие погрешни вести, тие лажни вести кои што се пласираат и кои што многу често доведуваат до конфузија во однос на тоа што вистина се случува или не се случува, таквите лажни вести, таквите проблеми може да се надминат доколку имаме поголема видливост во однос на тоа што ние работиме. И граѓаните би биле поинформирани, но за жал не се информирани доволно граѓаните, и јас се соочувам многу често со прашања кои што за работи кои што веќе се завршиле, а луѓето мислат дека не се завршиле. Имаше едно многу интересно прашање пред неколку месеци кога еден граѓанин ме праша зошто не се одвои Министерството за животна средина да биде само Министерство за животна средина. Јас тогаш сватив дека тие воопшто тој граѓанин конкретен воопшто не следи што се случува во владата, во парламентот, бидејќи сега навистина е посебно Министерството за животна средина. Така да, почнувајќи од некои такви едноставни работи, дезинформации, доколку ние бидеме повидливи, доколку имаме почести брифинзи, мислам дека граѓаните ќе бидат поинформирани и ќе создадеме една поинаква перцепција не само за оваа конкретна зелена собраниска група, туку и за нас како пратеници што точно работиме. Ви благодариме, пратеничке Стојкова Серафимовска, за учеството и за вашите инспиративни согледби. Очигледно е дека постои ентузијазам, постојат конкретни акции од страна на пратениците од Зелената собраниска група, и тоа е многу охрабрувачки сигнал за иднината на зелените политики во земјава. А вам, почитувани слушатели, ви благодариме што останавте со нас. До следното слушање. Бидете информирани. Останете ангажирани и посветени на создавање поодржлива и почиста иднина за сите нас.